Лисистрата представува индивидуалец кој што се бори за општото добро. Значи, повлекува нешто, лавина од позитивни промени во општеството во кое што живее. Значи, лисистрата представува жена која што сакајќи да ги врати мажите дома, ги повикува жените на абстиненција, на она што највеќе ги боли мажите. Лисистрата е гласот на општеството, лисистрата е мајка, лисистрата е жена, лисистрата е столбот на семејството. Од прилика во кратки црти. Што се разликува оваа представа за разлика од другите читања што се? Па навистина се разликува затоа што режисерката Наташа Поплавска направи нов текст, значи користејќи ги стиховите на Аристофан, направи нова драматизација, создаде нови сцени, па ќе повторам користејќи ги исклучиво стиховите на авторот, направи ново ведување, значи онаму каде што немаше ликови, она создаде ликови. Меѓутоа, она што е клучно како концепт е нашата лисистрата е кабаре. Значи во неа сем што се глуми, се игра, се танцува, се пее, притоа може да се стои представата и како сценско музичко дело на нозе и како театарска представа. Навистина е нешто интересно. Авторски проект е, значи не можеме да не ги споменам и композиторот Оги, и кореографката Оле Панго, и светло мајсторот Миле и сите ние заедно. Вечерва премиерата, што може да очекува публиката? Публиката може да очекува една добра журка, едни мали баханали. Значи, го гледате мојот дизајн, замислете сега уште 5 вака убаво дизајнирани жени и уште толку убаво дизајнирани мажи. Театар комедија, со самото тоа што е комедија, станува зборнили за забава. Нашата задача е да забавуваме, меѓутоа и преку забава да едуцираме и да посочиме она што сметаме дека како став сакаме да го пренесеме преку представата. Кој е ставот на представата? Ставот на представата е да се сошие една наметка за сите нас, и за едните, и за другите, и за левите, и за десните, и за горните, и за долните, и да се има повеќе време за семејство.